Колега Коцич, не требаше да го спомнете клиничкиот центар и Венко. Знаете зошто? Денеска ни открива еден медиум италијански што правел вашиот Венко и дека си играл со човечките судбини и им давал лажни гаранции на Синофарм, мислам дека беше, дека што и да се случи со вакцините, не одговара. Не одговараме. Е тоа. Не требаше да го спомнете вашиот херој Венко. А по однос на клиничкиот центар, не знам дали го прочитавте, сигурна сум уствари дека сте го прочитале, законот за клиничкиот центар, во кој што вели дека четири законски решенија, закон за јавни набавки, закон за општа управна постапка, нема да важат за Венко и неговиот правен тим при изградба на клиничкиот центар. И како сакате ние да поддржиме такво клептоманско решение? Диме Велковски, реплика. Диме Велковски има реплика.